Владата наместо да пишува соопштенија и да негира сѐ што ќе кажеме ние, а не е воопшто во право, треба да се посвети малку енергија и да најде начин како да го реши овој проблем. Ако владата сакаше дијалог, до сега ќе бевме седнати на маса, немаше да бидеме на улица. Поради доцнење на Министерството за финансии, кој навремено не си ги презеде своите обврски, а согласно законските измени, остави 988 вработени без плата, без вратени кредити и без платени сметки во најдолгиот месец од годината. Сакам да ја потсетам владата дека ова е протест, а не штрајк. Иако владата секојдневно го кажува тоа. Штрајк значи неизвршување на работни задачи, токму преку одржување на получасовен протест, за да граѓаните и приватниот сектор не трпат никакви последици. Во неколку министерства да, меѓутоа ќе одлучиме дали ќе кажеме и како ќе кажеме, кој и како прави притисоци.